Се либерализира железничкиот сообраќај во Македонија. Железница го изгуби монополот. Делта Рейл Карго е новата транспортна компанија што ќе оперира по македонските пруги. Со 100% домашен капитал, новите сопственици најавуваат конкуренција во транспортот. На почетокот само превоз на стока, потоа планираат и превоз на патници. Почнуваме со транспорт на стоки и тоа на сите колосеци во Македонија, исклучиво во Македонија и на сите линии, и со тоа ќе овозможиме еден брз крвоток, да го појачаме крвотокот во Македонија и да го поевтиниме колку што можеме железничкиот транспорт, со тоа што железничкиот транспорт да стане конкуренција на камионскиот. Инвестицијата е околу 500.000 евра. Очекуваат да почнат со работа од идниот месец. Најавуваат дека на почетокот ќе работат само за потребите на клиентите, па потоа да закупат и траси со редовни линии. Во железнички рамки е тоа доста мали релации се, мали километражи, така да не знам дали ќе има други заинтересирани од големите странски компании, дали ќе има заинтересираност да покријат оваа област, затоа што премногу се мали и капацитетите, и пругата, и се е доста малку, и профитот е нормално многу мал. Во меѓувреме се формира и Агенција за регулирање на железничкиот сообраќај. Таа во иднина ќе ги контролира сите транспортни компании што со приватни возови ќе возат по македонските пруги.